25 февруари 2018 година, некаде 16 часот, 16:30 часот. Ова е видео снимка во Велес. На една уличка, каде што еве се гледа дека и во Велес заврна снег. Колку толку, можеби ќе има и повеќе, бидејќи се предвидува снег да заврне многу повеќе во ноќните часови кон понеделник и во текот на денот понеделник. На горниот дел од десната страна може да видите убаво дека скоро на секаде низ државава врне снег. Некаде помалку, некаде повеќе. Без поголема потреба, нема потреба да се испаѓа надвор. Значи, треба да се внимава по сообраќајниците и да се облече потопло. На повеќе места над планинските превои има забрана за сообраќај. Ете, такво е времето над Република Македонија, некаде има и засилен ветар. Значи, во секој случај, тоа е зимо е. Сега имавме пролет, среде зимо, е, сега малку не стегна, меѓутоа не треба толку да, во наводници кажеме, да лелекаме, леле, какво време не снајде. Значи, тоа е тоа, сепак е сѐ уште зимо. Ниски температури се очекуваат од вторник, среда и четврток. Некаде температурите да паднат и до минус 15 степени. Тоа ќе биде како резултат на разведрувањето некаде од среда. Ќе има постепено разведрување и затоа ќе паднат многу температурите.